На овие избори, вашиот глас не носи кон Европска Македонија. На духен лидер ќе башкој, е јо ќе прочај. Боримо се заедно против националистички и шовинистички тенденција кои неки желе вратите меѓу нама. Секоја јек ханго, тано важно, тај о секоја јек ханго, легавала аминки повели. Удружимо снаге за будучност наше земје. Како млади луѓе, имаме моќ да ја обликуваме еднината што ја сакаме и да бидеме гласот на единството. Бус изин сечеминец, бус изин карарениц. Нема откажување од еднината.